Новата директива за возачките дозволи стапува на сила на 19 јануари 2013 година, што значи дека новите возачки дозволи издадени по тој датум во сите земји членки ќе мора да бидат според единствениот европски модел. Со новите прописи се укинуваат возачките дозволи со неограничено важење, кои постојат во некои земји членки од Европската Унија, и тие ќе морат да се заменат до 19 јануари 2013 година. Земјите членки на Европската Унија имаат можност да издаваат дозволи со рок на важење од 10 до 15 години. Дозволите за професионални возачи ќе важат 5 години, а при секое продолжување на важноста, професионалните возачи ќе мора да минат лекарски преглед. Новата директива треба да ја оневозможи практиката оние на кои што ќе им биде одземена возачката дозвола во една земја членка да полагаат во друга земја членка на Европската Унија. Исто така, предвидено е високо ниво на заштита од фалсификување. Директивата беше донесена во 2006 година, а земјите членки мора да ја вградат во своите законодавства до крајот на минатата 2012 година, за да може да се спроведува од 19 јануари 2013 година. Главните цели за воведувањето на ваквите единствени возачки дозволи се подобрување на безбедноста во сообраќајот, олеснување на користењето на слободата на движењето на возачите во Европската Унија, но и спречување на измами. Новата директива значи дека граѓани на Европската Унија на кој му е одземена возачката дозвола, било поради други прекршувања на законот или од здравствени причини, не смее да ја мине границата и да побара издавање за нова во друга земја членка, што досега се случуваше во Европа.